Проектот воведување на национална програма за консолидација на земјиште со кои ќе се укрупнуваат земјоделските површини во атарите на селата Спанчево и Соколарци, деновиве влезе во трета фаза која ќе се одвива во наредните 11 месеци. Со него во Спанчево се укрупнувањето ќе бидат опфатена површина од 276 хектари со 1879 парцели на 642 земјоделци собственици. Во Соколарци опфатена нешто помала површина од 218 хектари со 1555 парцели и 491 собственик. Представници од тимот експерти кои ќе го работат проектот, како и од подрачните канцелари на Министерството за земјоделство, од водостопанското предпријатие, од локалната самоуправа и од други јавни институции, на договорниот состанок потенцираат дека целта на проектот е да се зголеми конкурентноста на земјоделското производство, да се подобрат условите за живот во руралните средини и да се обезбеди одржливо користење на природните ресурси. Со окрупнувањето ќе се овозможи зголемување на приходот и профитабилноста по хектар и ќе се создадат услови за примена на модерна земјоделска механизација и производствени технологии. Средствата за реализација на проектот се од фондовите на Европската Унија, а активностите ќе ги спроведува Светската организација за храна ФАО. Во партнерство со Македонското министерство за земјоделство, а теренската работилница на консолидацијата ќе извршува сервис провайдер како конзорциум од 4 фирми.